Господин Хан дошол како резултат на тоа дека имавме едно извесно време затишје пред бурата. Ги чекавме резултатите на изборите. Тие ни поставија критериум слободни и фер избори. Заклучија дека сме имале слободни и фер избори. И рекле, нема сега да ги вознемириме нив, ќе видиме што ќе прават. Од 11 декември никој не дошол тука да ни каже што правите, иако ние по разни прогласи и со прсти му кажавме, вие немој да дојдете тука и од денеска со вас нема да контактирам. И сега доаѓа господин Хан, меѓу другото вели: сакаме влада со поширока поддршка. Сакаме демократска влада. И тоа е возможно. И да не се губи времето, како што вели Хан. Сакаме влада која ќе тера 4 години мандат, што е невозможно. Невозможно. И сакаме човек кој ќе комуницира со нас. И рамката тука е вред сега. Кој ја разбира рамката, треба така да постапи.